Ефтина дневна тарифа на струјата ќе има 2 часа во периодот помеѓу 11 и 16 часот, потврди денес председателот на регулаторната комисија за енергетика Марко Беслимовски. Ги правиме последните анализи, ги гледаме и кои се случувањата на берзата. Некаде ќе бидат, јасно е дека ќе бидат во периодот од 11 до 16, но точно кои 2 часа ќе бидат, ќе ни покажат последните анализи кои ги правиме, со цел да имаме да важи во период кога имаме реално најниски цени на пазарот на електрична енергија и во Македонија, а и во регионот. Во однос на цената на струјата за која регулаторна треба да се произнесе до крајот на јуни, Беслимовски изјави дека тоа ќе зависи од многу фактори, односно од барањето и пресметките на ЕСМ, ЕВН како и на МЕПСО. До сега барање за повисока цена прецизно поднела само електродистрибуција. Од тоа што ги имаме добиено од електродистрибуција, бараат покачување на за дистрибуција на електрична енергија од 32,314%, значи за вршење на нивната дејност, дистрибуција на електрична енергија. За операторот на пазарот на електрична енергија се уште не е обработено барањето, а додека ЕВН Хоум нема наведено колкава промена бара на цената, и тоа е во ред, бидејќи ЕВН Хоум во текот на месец јуни треба да ја направи набавката на електричната енергија на тендерот кој што треба да го распише во текот на месец јуни, а исто така и него знае колку ќе биде трошокот за пренос и трошокот за дистрибуција на електрична енергија. Во однос на прашањето кога граѓаните ќе може да ја користат ефтината дневна тарифа, Беслимовски изјави дека тоа ќе биде постапно, бидејќи сите корисници немаат можност за далечинска промена на тарифата, па освен софтверски ќе бидат нужни и измени на лице место.